Добро што се усвои извештајот, за жал, од друга страна тоа е тотален дебакл и пораз на нашата дипломатија. Меѓутоа е уште нешто многу посериозно, а тоа е дека е ова една борба која што нашата влада на СДСМ ја доби пред повеќе години. Македонскиот јазик е потврден. Не само што е потврден македонскиот јазик и идентитет. Туку нашето собрание во јули 22 година има донесено заклучоци со кои што тогашната, а и секоја следна влада ги обврзува дека за јазичните, културните и идентитетски одредници ниту една влада не смее да преговара. Ниту пак да се преговара за македонскиот јазик така како што е веќе прифатен во преговарачката рамка, во рамките на францускиот предлог, а е потврден од сите земји членки на Европската унија и впрочем е подпишан договорот со Фронтекс на чист македонски јазик, без никакви забелешки, без никакви фузноти. За жал сметам дека е ова една борба која што и премиерот и ВМРО ДПМН сака да прикажат како своја борба за македонски јазик, меѓутоа таа борба е завршена. Дополнително сметам дека со ова сериозно ги загрозуваат нашите позиции, поради тоа што тие не можат и не смеат, согласно заклучоците на нашето собрание, во 22 година ова да го прават. За македонскиот јазик, идентитет и култура никој нема право да преговара во или со Европската унија. Дополнително, тоа што таа дебата и тоа што тие амандмани кои што денеска на комитетот не се поминати, но според најавите ќе бидат поднесени на пленарната седница на почетокот на јули, доаѓаат од сестринските партии на ВМРО ДПМН. Така да тоа е еден сериозен пораз за нашата дипломатија и за владата.